Во Република Македонија денеска се одржува вториот круг од петтите претседателски избори, а се гласа и на осмите парламентарни избори, кои што се трети предвремени во низа. Право на глас на претседателските избори имаат 1 779 572 двајца избирачи, а во избирачкиот список за парламентарните избори се запишани 1 780 128 избирачи. Сите заедно гласаат на 3480 избирачки места ширум Македонија. Гласачките места се отворени во 7 часот, додека на располагање на избирачите ќе им бидат се до 19 часот. На гласачките места стојат два извода од избирачкиот список, еден за парламентарните, а другиот за претседателските избори. За претседател ќе биде избран оној кандидат од двајцата кој на вториот круг од изборите ќе освои повеќе гласови, под услов на гласање да излезат повеќе од 40% од вкупниот број избирачи, додека за парламентарните избори, кои се предвремени и трети во низа во Македонија, а осми вкупно, се поднесени 14 листи со кандидати за 123 места во парламентот, и тоа од пет коалиции и девет политички партии. Пратениците се избираат според пропорционалниот модел во Македонија, а според мнозинскиот во диаспората. Територијата на Република Македонија е поделена на шест изборни единици и во нив се избираат по 20 пратеници, а тројца пратеници се избираат во диаспората, по еден пратеник од трите изборни единици во Европа и Африка, во Северна и Јужна Америка, како и Австралија и Азија. Се гласа и во Крива Паланка. Изборните места, вкупно 47 на број, се на време отворени и гласањето се одвива нормално, додека од тоа што го затековме на терен, излезноста засега е одлична. Првиот човек на Општинската изборна комисија Ѓорѓе Ристовски истакна оти гласањето во предпладнето се одвива согласно законот, како и препораките на Државната изборна комисија. Сите избирачки места на време се отворени, избирачкиот процес тече нормално, без никакви проблеми. Од страна на Општинската изборна комисија од членовите посетени се 13 избирачки места до 10 часот. Во сите избирачки места нема никакви забелешки од овластените претставници на политичките партии. Сега може да ни кажете и некоја бројка, колку избирачи се запишани и каква е излезноста од 10 часот? На изводите од избирачките списоци за предвремени парламентарни избори запишани се 17.208 гласачи и излезеноста е околу 13%. За претседателските избори запишани се 12.271, исто излезеноста е 13%. Претходно, Златен канал ја одбележа атмосферата во неколку изборни места во градот. Одговорните на гласачките места нагласуваат дека засега сѐ тече нормално. Јас сум Наташа Колевска, заменик претседател на избирачко место 0942 при изборна единица 3, Крива Паланка. Кажете ни, од сабајлево беше ли отворено на време избирачкото место, дали сѐ тече во најдобар ред? Да, гласањето тече сѐ во најдобар ред, значи, гласачкото место е отворено во 7:00 часот. И некои бројки да ни кажете како за запишаните, така и за излезноста? Значи, имаме два избирачки списоци, за претседателски и за парламентарни. Во избирачкиот список за претседателски има вкупно број на гласачи 954. Моментално се излезени 152 гласачи гласале за претседател, а за парламентарни избори во списокот има 948 гласачи во избирачкиот список, а досега гласале 153. Се наоѓаме на избирачкото место 0945. Јас сум Александра Стојановска, заменик претседател. Значи, имаме 584 гласачи кои имаат право на глас тука. На време беше отворено гласачкото место. До овој момент, значи, еве, до 10 часот имаме 62 гласачи кои гласале за претседател и 61 кој гласал за пратеник. До сега сѐ е во, мислам, најнормален ред, сѐ оди како што треба, па се надеваме дека и натака ќе продолжиме. Изборите се одвиваат во нормална атмосфера. Од избирачкото место, значи, 0946, отворено е од 7 часот. И гласачкото место, значи, имаме по избирачкиот список пријавено 667 за претседател и 668 за парламент. Излезноста до пред малку, значи, беше 102 гласачи за парламент и 102 за претседател. Поразговаравме и со дел од граѓаните на гласачките места, кои што својата должност ја извршуваа порано, за да може да им се посветат на обврските попладне. Го остваривте вашето гласачко право, зошто толку рано наутро? Имате обврска? Зошто? Имаме обврски, мора да завршиме. Тоа е наше право. На свите, мислим, не само на нас. Вообичаено редовно ја исполнувате оваа граѓанска? Сигурно, сигурно. Што очекувате од овие избори? Па све на подобро. Кажете ми, што очекувате од овие избори? Па очекуваме нешто да се подобри, а сега како ќе биде, од туј натам знаат тие што се одговорните. Гласавме, јас сам од Загреб, овде живим 50 година, поштујем, Македонија ми се многу свиѓа, гласање е све у реду. Боле него што очекуваме здравје и работа. Гласавте? Да. Рано доста наутро, зашто така, вообичаено рано гласате? А, тоа ми е обичај, секојдневно. Кад има гласање, ја мора да дојдам, сој сум каснил. Иначе долазим порано. А што очекувате од овие избори, да ми кажете? Очекувам супер. Па дали гласавте? Да. Вообичаено вака порано ги завршувате? Секогаш, секогаш. Што очекувате од овие избори, да ми кажете? Па фер да биде, да нема некои проблеми. Да помине се, значи, се да помине во ред. Вашите очекувања? Па видете, очекувањата се дека се ќе помине во најдобар ред. Гледам, граѓаните се мирни, дисциплинирани. Така да. Излезност, како што гледам сега, према времето, излезноста е доста добра. За регуларноста на изборите се задолжени 9155 домашни и 489 странски набљудувачи, како и 222 преведувачи. За нив ќе известуваат 30-тина странски новинари. Вчера гласаа затворениците, лицата во домашен притвор, внатрешно раселените лица, како и војниците.